AVS Media Demo. 21. vek. Во услови на политичка, културна, социјална, економска и национална слобода, македонците во својата татковина веќе 20 години од осамостојувањето на Македонија како независна и суверена држава се соочуваат со Media Demo. Кои го споруваат процесот на евроатлантски интеграции и отежнуваат економскиот развој. Посебно загрижувачки за сите македонци, дома, но и во иселеништво, е така наречениот спор со името. AVS Media Demo. Задоволство поради самиот факт да се третира името на државата како спор и тоа што упорно се вршат притисоци да се промени. Возможно ли е тоа да ни се случува? И зошто да се промени името? Македонците AVS Media Demo. Етничка заедница одиграа голема улога во промовирањето на македонската нација и на овој континент. И понатаму ќе се прават големи напори за задржување на својот идентитет, како македонци кои доаѓаат од Македонија. AVS Media Demo. Да се нарекуваме ништо друго освен македонци, луѓе кои успеја да изградат своја цврста заедница и да се изборат да го сочуваат идентитетот и во ова мултикултурно општество. Затоа големо значење AVS Media Demo. На соработка, надминување на проблемите со кои се соочуваме, да се почитуваме и соработуваме на сите полиња, без да се ограничуваме и делиме на секоја можна основа. Историјата на една земја AVS Media Demo. Лабоко да се проучува. Посебно за нас македонците е од огромно значење да се навраќаме на сите светли, но и на сите трагични датуми од нашата историја. Без историја нема иднина. Таму ќе ги AVS Media Demo. Таму ќе дознаеме за нашите предци и нивните борби за слобода и за чувување на националниот идентитет. Со оглед на тешките економски, социјални, политички услови во кои живееле и обидите да се угушува свест AVS Media Demo. Нема доволно страници да се истакне нивната саможртва за светиот идеал слободна Македонија. Да се навратиме во 1880 година, кај местноста Гремен, Беломорска Македонија, AVS Media Demo. Двајца македонски војводи констатирале дека за тоа што Македонија се уште е по турско робство, најголема вина носат Грција, Бугарија и Србија. Според нив, иднината на Македонија лежи во создавањето на самостојна AVS Media Demo. По нивна иницијатива, во мај и во почетокот на јуни истата година, се состанале 32 делегати, представници на македонскиот, влашкиот, српскиот и албанскиот народ. Тие донеле заклучоци како да се постигне AVS Media Demo. Македонија. Тогаш составената привремена влада, наречена Единство, по протоколарното решение до се рускиот конзул во Солун, Ульянов, се заканила, ако не се реши македонското прашање, ќе го повика AVS Media Demo. Оружје со паролата Македонија на македонците. Една година подоцна, во март 1881 година, привремената влада Единство во својот манифест до сите дипломатски представници во Солун, AVS Media Demo. Цитирам. Туѓи и сомнителни народи сакаат да ја заземат нашата земја и да ја уништат нашата народност, која светејќи со силен сјај не може и нема никогаш да пропадне. Направете се, AVS Media Demo. Да биде напишано единствена и обединета Македонија. Потоа, собирајќи се околу знамето на Македонија, како ваш единствен белег, дигнете го високо и подгответе го ова славно знаме за потоа AVS Media Demo. Да живее македонскиот народ, да живее Македонија. Таа идеја за самостојна и обединета Македонија траела 9 години подоцна. На 15 април 1890 година AVS Media Demo. На Лозарите и 3,5 години пред формирањето на историското цморо бил упатен уште еден апел, кој за жал бил познат само на мал број добро упатени во историјата на Македонија. Читајќи го денес, AVS Media Demo. Силно допира во нашата свест, не враќа во минатото и како да не спојува со сегашноста. Ваквите историски настани треба будно да се проучуваат и промовираат насекаде, да допрат до сите македонци, AVS Media Demo. Одговорни за водење на државата и бранење на националните интереси. Еве ги зборовите, цитирам. Нашата татковина Македонија
Некогаш била една од најглавните земји во светот. Македонската нација AVS Media Demo основи на војната наука и со победоносните фаланги на Александар Македонски ги пренесе во Мала Азија културата, генијалните постигања на македонските филозофи, просветители и го просвети човештвото. AVS Media Demo. Денес, за жал, таа некогаш славна татковина Македонија се наоѓа во најголема опасност пред разделување и ограбување и пред целосно ликвидирање од причина што ние се откажавме од нашата националност. AVS Media Demo. Други држави претендираат да ја зграбат и да ја поробат некогашната славна и голема македонска нација. Вистински македонци, милата наша татковина се уништува. Да. Македонските белези се закопани во AVS Media Demo. Груп, што го отворија уништувачите и интриганти. Оние што со години ја крстосуваат нашата земја, ширејќи национална омраза. Тие агенти се гробарите на славната македонска нација, организатори на AVS Media Demo, кои создаваат услови и повод во Македонија да навлезат окупаторски војски. Храбри македонци, чисти синови на татковината, ќе дозволите ли во нашите дни да се закопа татковината Македонија и да го снема нешто? AVS Media Demo. Вие, вистински македонци, едини мои верни синови, едногласно кажете дека една света парола треба да се напише на знамето што јас гордо го кревам. Македонија на македонците. AVS Media Demo. Македонска нација. Ете така се пишувало во тој манифест во 1890 година. За жал, знамето под кое тогаш се повикувале, се бореле, се обраќале до македонскиот народ. AVS Media Demo. Важен државен символ во слободна и независна Македонија се дозволи да се промени. Ке се дозволували уште понатаму во вакви услови на слобода да се прават отстапки и да се угодува на барањата на AVS Media Demo. Ке успееме да го сочуваме она што е наше. Со надеж дека разумот и свеста ќе преовладуваат, наместо да се губи време со бесмислени преговори, разговори за име на нашата Македонија.